А да не би бил само сертификат, библиотека се потрудила да и учесници ме додели книги. Наша Джорджевич ви е добила охотеното послание. Дејан Костич. Кристина Тринкович. Кристина, те ви добре награда. У скоро време. Николета Сало. Ето што ми бил, биваше на Хари Потера. Михајло Алексич. Жанго. Ти си мало излишно фотографија. Баш сме се питали како ти остало да прямо заедно да се сликаш. Заедно с комунишко право. Нека по едно куче. Нанец Бранкович.